ponašanje, kako je život tu u Bitolu? Ja živim u drugom mjestu, ne u Bitolu. Znači, mi se dopanja Bitola normalno. Kako grad? Kako grad, da. A, mislite deka Bitola ima perspektiva vaka na, po vaše za mladite, za nivnata idnina? Da, da. Mora da ima perspektiva. Nema, nema drugo. Знаете што е социјална правда? Да. Да би образложите. Социјална правда подразбира вработување, еднакви шанси на сите. Мислам дека цел е на државата да, да се постигне социјална правда и се ова што се презема оди во таа насока. Мислите дека социјалната правда во Македонија е задоволена, е на едно повисоко ниво? Да, за разлика од порано, да. За мене, баре така. Животот во Битола? За кој како? За вас како? Средно. А, дали има работа за младите? Како се тие задоволни? Како ќе се снајдат? Некој ако се снајди, ќе оди. Има ли работа за младите во Битола? Слабо. Нема за сите. Знаете што е социјална правда? Знаеме. И што е социјална правда? Тешко тоа да го одговорам. Добре. Нема време. Задоволени се вашите работнички права, заштита при работа да, и слично? Да, задоволни се. А, што за вас представува социјална правда? Ништо. За мене. Мислите дека во Македонија е задоволена социјалната правда? Не, не, има некој задоволен, нема некој. Вие сте задоволни или? За социјална да зема, буја. Јас сум, не знам како да речам, јас сум задоволен од платата, социјално. Јас сум, луѓе има некој задоволни што се загрозени многу. Толку, толку за парче не паѓа, брат. Дали Битола можеме да го сметаме за богат или за сиромашен град? Може и да го сметаме пуво Скопје. Е така. Животот во Битола каков е, како се живее? А како пензионер, добро. А бидејќи сте пензионер, дали сте задоволни од вашата пензија? Да, супер. Работа во електростопанство 30 години. А тоа се е пензија. Тоа е неправда. Така, социјална неправда. А толку, не знам што друго. Мислите дека Македонија како социјална држава е, ги задоволува критериумите за социјална правда? А, не можам да кажам 100%. Али има дел што ги задоволува, али има дел што не ги задоволува. Например, има појќе со овие што не се вработени, па нема никаква социјална, како да речам са. Не помош социјална, него едноставно останаја на улица, така? Па 50 години никој не ги вработува. Па нема здравствено осигурање, ни се плаќа по новото, слушам нешто здравствено осигурање, колку ги помиле денари месечни. Така во тој случај се. Има доста што чекат на пензионерите да ги платат сметките. И така се поумилени пензионерите. Али тоа е тоа сега. Се надеваме за подобро. Како е животот во Битола? Како се живеат, како живеат битолчани? Битолчани? Убаво за сме? Убаво. Морам да бидем искрена. Пардон. Порано малце поубаво, се малце поинако. Како и секаде мина. Како секаде во нашата држава. Зошто е тоа така? Дали Битола може да им понуди работа на младите? Не, не. Знаете зошто е така? Затоа што Битола остана, еве по наше битолски би рекла, слепо црево. Во Битола многу работи, многу малку работи се случуваат. Не знам. Зошто е така, навистина не знам. Жално. Велиме конзулски град, ама... Што за вас представува социјална правда? Социјална правда? Бар некаде, да кажам, на едно равниште, ако не, секогаш не биле луѓе, то истина, или така? Али да нема многу висок и многу долу. Средна класа ја нема. Јас така ја разбирам, да, социјална правда. Дали е тоа случај само со Битола или можеме да речеме дека таква е состојбата генерално во Македонија? Не, па е, и е, и е и во Битола. Мислам, е во цела република, на жалост, пошто патувам, одам во сите, да речеме, повеќе градови из Македонија. Мислам, дека само за Скопје се прави.
sve što se prati. И најголемото вработување, па нашите деца од Битола, да не ви речам дека 50% се вработени и таму остане. Планирате тука да продолжите, тука да работите или некаде надвор? Ако има добри можности, кој има работа, да. А ако не, тогаш во странство. Мислите дека Битола како град може тоа да ви го понуди? Што мислите? Како ваше мислење? Дали има можности Битола? Слабо. Не е многу големи. Има многу млади битолчани кои што се иселуваат на прво странство? Да. И претежно вака на лето одат на работа во странство. Причината е? Причината е нема вработување. Сакат и да заработат појки и да прошетат. Во Битола како се живее? Па добро. Вие како живеете? Добро, просечно. Работа сте? Да. И задоволни сте од условите за работа, од платата? Задоволен сум. Работам во државна фирма, во Елем. Мислите дека Битола може да им понуди перспектива на младите битолчани? Не би рекол сега, тешко дека може да им понуди во време. Зошто е тоа така? Што се смени во Битола? Па криза, невработеност, мали плати, претежно мали плати. Заради тоа? Што за вас представува социјална правда? Социјална правда. Да секој вработен да си го има правото. Да си бара правата на работа, да си бара по високи плати, да си бара... Дали работниците бараат? Дали ги знаат своите права? А, мислам дека знаат. А колку му дозволуваат да ги бараат, тоа е друго прашање. Дали вашата фирма има синдикати? Да, има. Има и мислам дека работи добро, солидно. А мислите дека социјалната правда е на едно квалитетно ниво во Македонија генерално? А мислам дека е. Не зависи колку, мислам, во овие државните фирми тоа успева работниците, а по приватните фирми, приватниците што ги држат фирмите, например, текстилната, претежно текстилната индустрија, кај нас, тешко дека правата може да ги оствари свој, секој работа. Јас сум пензионер, ама не осетам ништо од пензијата, пошто чекат од мене младите. Во Битола не се живе, не знам кој живе, може да има некој да живе. Велите, за младите денеска се спа само пензионерите и странство? За сега така, за сега така, за сега така. Да се мога да поживееме нешто појте. Така бе, ако прашате за Битола како град, абсолютно. Катастрофа. Да, што за вас всушност представува социјална правда и колку таа е присутна во Битола? Ме прашате незгодни прашања, а не сакам да разговарам. Ваше мислење? Вие поите од мене знаете. Добро знаеме, ме интересира вашето мислење. Апсолутно не имам збор да речам. Катастрофа. Катастрофа. Што значи тоа катастрофа? Што е најзабрзано во? Сега по младите. Сега по младите. Не знам што цијате правилно сега. Градот воопшто како град. Градот не диши, не е обитован. Јас сум 50 години во Битола, Битола не е, а не сум родена. И ако споредам ми е тешко и затоа не ме прашувајте. Навистина.